Од оваа година граѓаните на општина Штип ќе имаат можност данокот на имот и останатите давачки кон општината да ги плаќаат електронски. Како опција воведуваме на веб страната на општина Штип, секој граѓанин да може брзо и лесно онлајн да го плати својот данок на имот. Освен ова, на граѓаните им се нудат и други електронски услуги. Преку дигитализираната платформа ќе можат да следат контрола на процесот на легализација на дивоградби, да поднесат барање за издавање на извод од урбанистички план, да поднесат барање по електронски пат за издавање потврда за број на катастарска парцела, опфат на урбанистички план, да поднесат по електронски пат барање за издавање потврда за точна адреса, промена на улица и број. Исто така, можат по електронски пат со новата алатка да поднесат барање за или иницијатива за воведување на инспекциска постапка. Најчести се граѓанските проблеми кои граѓаните ќе можат да ги пријават со испратена фотографија. Понатаму, за да ги подобриме нашите услуги, воведуваме алатки преку платформа М-Заедница, каде граѓаните ќе можат да пријавуваат проблеми со кои се соочуваат во секојдневието, а потоа по пријавениот проблем, секој раководител во општината, преку одговорното лице во секторот или одделението, ќе комуницира со граѓаните на нивните прашања, проблеми или барања.